За законските измени на законот за абортус, дознав додека и за протестот кој што беше против нив, дознав додека бев на годишен одмор, што предоставува ми беше целта да се протуркаат во период кога голем дел од активистките кои што би го изразиле својот револт по повод овие измени, да бидат да не се во државата, односно да нема кој да протестира или да го крене својот глас. За протестот против законските измени за законот за абортус дознав преку социјалните мрежи, конкретно преку Facebook, и морам да кажам за тоа се заслужни организациите или од невладиниот сектор кои што нели го алармираа ова прашање. При тоа морам да признам дека точно не знаев како гласи стариот закон. Само знам дека не постоја пречки за оние девојки и жени кои што има потреба да се соочат со ваквиот чин. И преку разговор со пријателки и близки, она нели што го слушаш во своето секојдневие, можев да заклучам дека досега нема проблем да нели да пристапат со решение кон овој проблем. За протестот дознав обичаено, како и сите млади, преку социјалните мрежи, но морам да признам дека темата беше еден период актуелна, така што насекаде се шушкаше за неа и сите знаевме од прилика што се дешава. Кога се случи измените во законот за прекин на бременоста, работа во невладина организација која што работи на унапредување на родовата еднаквост, информациите од тој тип веднаш се шират брзо и во јавност и помеѓу невладиниот сектор. И на таков начин веднаш ги добивме информациите како и самите измени кои што планираат да се направат во овој закон. И истите тие измени беа и основната причина зашто се организираше овој протест пред собранието. Добро е тоа што имаше толку голема реакција, меѓутоа сепак беше несоодветна во споредба со тоа какви беа измените и колку задираат во правото на приватност на жената. Сметам дека во јавноста беше многу поголема поддршката против измените отколку што се виде на самиот протест. На почетокот некои од медиумите, а и самата реторика на власта беше дека абортусот не е забранет со овие измени во законот и дека законот е ист. Тоа веднаш се чувствуваше дека е некаков спин, дека нешто не е вистинито во таквата изјава. И тоа ме предизвика да ме заинтересира каде точно се прекршуваат женските права со ваквиот потек. Жените не беа прашани за право или за начин на кој они го избираат, а воопшто не беа прашани или за мислење или за било каков начин за нешто што навистина ги засега само нив. Кога првпат го адресиравме ова прашање зашто се прават измените, кога го покажавме незадоволството уште пред самиот протест, од луѓето кои што се на власт добивме објаснување дека не го разбираме доволно законот, па затоа протестираме. И затоа на првиот протест излегов со транспарент кој што велеше го разбирам законот и затоа протестирам. По донесувањето на законот на голем број жени во Македонија им беше ускратено правото да абортираат. Не знам дали знаете, но на годишно ниво од 22 милиони нелегални абортуси, 47 милијади завршуваат со смрт. Сакате и ова да се случува кај нас?